Чест и задоволство ни е да се обратиме на отварањето на овој многу значаен културно-образовен настан, меѓународен научен собир посветен на светиот крал Милутин и на византиската лоза палеолози, како одбележување на 700 години од упокојувањето на светиот крал Милутин Немањич, кој се одржува со благослов на Светиот архиерейски синод на Српската православна црква, како и со благослов на Светиот архиерейски синод на Православната Охридска архиепископија. Организатори се универзитетите и институтите од Крагуевац, Белград, Истанбул, Теsaloniki, Букурешт, Српскиот културно-информативен центар Спона од Скопје и Сојузот на српските соколи под покровителство на неговото кралско височество, престолонаследникот Александар Караѓорđević. На доктор Јасмина Чирич и на сите кои допринеле на едно место да ги чуеме и да можеме да ги прочитаме 78 трудови, од големиот број на научници од повеќе земји во светот, им припаѓа голема заслуга и се гледа дека вложиле огромен труд и знаење кое денеска ќе биде споделено со сите заинтересирани гледачи, но и читатели на зборниците кои со сите трудови од овој научен собир ќе бидат благовремено публикувани. Почитувани професори, научници, дами и господа, браќа и сестри, оваа тема се покажува интересна за истражување и многу е широка, затоа што се работи за една важна историска личност. Не само за српската историја, туку и за сите нас кои живееме на Балканскиот полуостров. Во времето на кралот Милутин, Скопје станува престолнина на неговото кралство. Затоа населението кое денес живее на територијата на Република Северна Македонија има причина повеќе да биде заинтересирано за оваа личност. Иако во средниот век ги немале современите транспортни и комуникацијски погодности, сепак целиот Балкан и народите кои живееле тогаш биле многу упатени едни кон други. Како политички, така и црквено и културолошки. Честопати настојувале и војувале едни кон други против други, но знаеле и да воспостават долговремен мир склопувајќи бракови помеѓу членови на владетелските династии. Тој ја прави темата на овој научен собир да не биде ниту едноставна, ниту пак еднострана, туку да има многу широк контекст. Многу национална е и мултидисциплинарна, ги засега и историчарите, и етнолозите, и теолозите, и сродните струки кои се поврзани со архитектурата и уметноста. Сето ова го докажува големиот интерес од страна на домашните, но особено на голем број од странските научници, како и на импозантниот број доставени научни трудови за оваа тема. Тој показал колку важен владетел од овие простори, кој оставил за себе големи дела бил светиот крал Милутин. А многу од нив се видливи и опипливи и денес, како во Република Северна Македонија, така и во Република Србија, Република Бугарија и Република Грција. Станува збор за личност, која со своите делот ги соединува народите од овие 4 земји, дури и денес, после 7 векови. Односите помеѓу царското ромејско семејство палеолози и кралот Милутин на почетокот на неговото владење не биле добри.
A една од причините за тоа била исклопувањето на унија со римскиот папа од страна на ромејскиот цар. Но со текот на времето односите станале присти, па дури и потполно пријателски, а тоа највеќе се огледува по венчавката помеѓу византиската принцеза Симонида Палеолог и кралот Милутин. Односите на кралот Милутин и бугарите исто така некое време не биле добри. Па дури тие меѓусебно војувале неколку пати. Но со тек на времето меѓусебните односи станале одлични, та до денес светите мошти на овој свет крал да се наоѓаат во црквата Света Недела во Софија. Денешниве политичари можат многу да научат од државничките потези на кралот Милутин. Од него можат да научат дека ако нешто во меѓудржавните односи не е на високо ниво, тие не морат, ниту пак треба да останат на ниско ниво, туку можат и треба да се подобруваат, па дури и да станат пријателски. Секој од тие односи имал скромна почетна точка, но крал Милутин не се задоволил само со почетната зададеност, туку работил да се најде и да се дојде до квалитетен политички однос, често пати поднесувајќи сопствената жртва. Денес е сосема модерно, кога се зборува за културниот напредок и културните и општествените вредности, тие да се вреднуваат по западноевропската култура, која секако не е непривлечна и за народов на територијава на која се одржува овој научен собир. Меѓутоа, тоа не било така во времето на Ромејското царство. Носител на културата и културните вредности бил Истокот, Византија, а не Западот. Центарот на културата бил во Константинопол како нов Рим, престолнина на едното и единствено царство во светот бил Константинопол. Другите облици на власт во светот можеле да се нарекуваат кралства, но не и царства. Цар бил само ромејскиот. Карло Велики, да речеме, имал желба да стане ромејски цар, а и правил се што може за да биде цар. Не се задоволувал само со кралската титула, многу слично како и бугарските и српските владетели, кои имале претензија да станат ромејски цареви. Во времето на кралот Милутин особено се чувствувала присутноста на византиската култура, заштото тој бил почитувач на таа возвишена култура. Кралот Милутин се облекувал како византиските цареви, палеолозите. На неговиот двор се подготвувале исти или слични јадења, како и во византиските. Архитектурата на храмовите кои се граделе во неговата држава била идентична со храмовите во Константинопол или Тесалоники. Се преведувале книги од старогрчки на црквено-словенски, како што е Лествица, од Свети Јован Лествичник, една од најпреведуваните книги на овие простори во текот на средниот век. Светиот крал Милутин се заветувал дека секоја година од неговото владење ќе гради по еден храм. За 40 години владење изградил или обновил повеќе од 40 цркви и манастири. Поттикот за црквоградителство секако го наследил од своите свети претходници. Први такви црквоградители од неговиот род биле свети Симеон Мироточив и свети Сава, првиот архиепископ српски. Освен тоа се одликувал и со големо човеколюбие, па ги помагал сиромашните.
Овие две доблести ги има правено не само во својата земја, туку и во Константинопол, каде што градел цркви и им помагал и таму на сиромашните, како и на црквите во Ерусалим, а исто така и на Света Гора, во Тесалоники и на други места. На Света Гора го подигнал големиот соборен храм во манастирот Хиландар, кој што и денес постои, со околните тамошни згради, како што е Хиландарската трпезарија. Во Тесалоники кралот Милутин изградил две цркви, на Свети Николај и на Свети Великомаченик Георгиј. На денешниве простори од Република Северна Македонија има подигнато манастир на Пресвета Богородица кај Прилеп, наречен Трескавец, на Свети Великомаченик Георгиј во Кирчевската област, Богородица Троерачица во Скопје, Свети Великомаченик Георгиј на реката Серава во Скопје, Свети Константин и Елена, како и Свети Јован Крстител во Скопје, Свети Великомаченик Георгиј на Горичино, Свети Великомаченик Никита, Скопска Црна Гора. Во Србија, во манастирот Студеница, има изградена црква на Свети Јоаким и Јана, Свети Великомаченик Георгиј на Лим, Свети Никола во Хосно. Ги обновил и украсил црквите и манастирите Свети Јоаким Осоговски во Сарандопор, Свети Прохор Пчински под планината Козјак, а со брат му Драгутин го подигнале манастирот Арилје во Горавица, со мајка му Јелена го обновиле манастирот на Свети Сергеј и Вак кај Скадар, потоа манастирот Косаница кај Драма во Елада, манастирот Витовница во Петровац на Млава, манастирот Грнчарица кај Крагуевац, манастирот Моштаница кај Бања Лука, ја има обновено и архиепископијата во Жича. Ги има изградено и манастирот на светиот Архангели во Ерусалим, Света Софија во Софија, на Синеј станал ктитор и добровтвор на манастирот Свети Великомаченица Екатерина, и има изградено црква на светиот првомаченик Стефан. Има испраќано дарови во градот Бари во Италија, каде се моштите на Свети Никола. Негова задужбина е и манастирот Бањска на Косовска Митровица, како и манастирите Грачаница и Богородица Левишка. Тешко би било да се замисли периодот во кој живеел кралот Милутин, кога не би постоеле овие материјални докази од тоа време во вид на цркви и манастири, икони и фрески, облеки и пари, предмети и пишувани документи. Кога ќе се доближи човек до некоја црква, која е подигната од светиот крал, а која и денес му одолева на забот на времето, може да се види и заклучи дека тие не се градени само за тој да го исполни заветот секоја година да гради или обновува по една црква, туку секоја црква на која тој бил ктитор има своја посебна убавина, автентична е, со уникатен изглед. При градбата на црквите и манастирите во негово време многу се внимавало да се користи најдобар материјал, најдобри мајстори, а за поедини цркви најдобри фрескописци, чии фрески и денес представуваат првокласно сликарство. Иако тој животопис поминале 7 векови, би можеле тоа да го толкуваме и вака, дека кралот Милутин вложувал многу пари во изградба на нови, од темел изградени цркви, затоа што сакал за секоја година на власт
на најдобар начин да му угоди на Бога за уште една година на власт, но уште и ова да го додадеме, дека не мислел само на себе и на својата сегашност, туку бил уверен дека најдобрата архитектура и уметност остануваат да сведочат за цивилизацијата во негово време на многу генерации после него. Сериозните и важни теми секогаш се актуелни и препознатливи. Како таква ја препознаваме и темава на денешниот научен совет. На сите оние кои поминале и учествуваат во овој проект, како и на сите слушатели им посакуваме мир, здравие, радост, секаков напредок во животот. Плодоносен развој на предвиденава тема, но и плодоносни резултати